Благодарам, почитуван претседателе. Јас навистина жалам што колегата Панчо Минов, кога веќе ја спомнува процедурата, не кажа по кој член од деловникот е прекршен да не може на пратеник од истата пратеничка група да има реплика или да го дополни, се повика на логиката. Значи, кога веќе се повикуваме на логиката, за мене многу посуштински во оваа расправа да побараме логика во она што го кажав јас и вчера и други колеги го кажаа, но и самиот министер кажа дека бил запознаен за таквите аномалии во откупот. Па еве уште еднаш да го кажам тоа, каде е логиката, колега Панчо Минов, човек што не произведува тутун, што не влегол во нива, што ни килограм, ни грам тутун нема произведено, да склучил договор на 30 тони тутун. Кога веќе сме на логиката, ве молам, ова да биде разгледано, да го искористиме присуството и на почитуваниот заменик министер. А процедурално кажете според кој член не смее да има реплика. Благодарам. Благодарам, благодарам.